После Солунскиот, овдека е првиот месен комитет на ВМРО. И нормално дека ние како ВМРО-ДПМНЕ не испуштаме оваа можност да го прославиме тој настан. Тоа претставува посебен настан не само за Кавадарчани, не само за ВМРО, туку и за Македонија и за македонците, бидејќи без коренот ние не можеме, без темелот не можеме да ја градиме понатаму зградата, не можеме да ја градиме куќата. Ова се моменти кога нас ни го оспоруваат темелот и затоа ние треба цврсто да застанеме позади нашиот темел, да се избориме позади македонскиот народ, да се избориме за Македонија, затоа што без Македонија ние немаме ништо. Во подготовки се локалните избори, Кавадарци е мошне актуелно во јавноста кој ќе биде вашиот кандидат, меѓутоа и за сите политички партии. Нашите информации се дека сте имале средба за договарање на кандидатурата со Јанчев. Има ли вистина во таа информација? Па јас не би сакал да ги коментирам таков тип на информации. Партијата ќе излезе официјално, но она што можам да го кажам е дека Кавадарчани се задоволни од работата на господинот Јанчев и ценам дека кога човек е задоволен, тогаш задоволството треба да трае.